Минатата година, за волја на вистината, платите на сите вработени во јавниот сектор, согласно Законот за административни службеници, иако му е желба, ги претставува истите преку синдикатот САДУ, им се зголемија линеарно согласно порастот на минималната плата за 2174 денари. Тоа што успеавме да го направиме на 2 април, Сојузот на синдикатите на Македонија излезе на протест за здравствените работници. Барањето на Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита после 5 месеци е потпишан како анекс на колективниот договор од Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита, онака како што побаравме пред избори на претходната влада, а го даде другата влада. Од вашиот, ама ти не му даваше да го потпише, кажи сега јавно дека не му даваше да го потпише. Синдикатот СОНГ, на кој вие толку многу уживате да се повикувате, да, потпиша спогодба за зголемување на... Па да, историска. 5% е 1000 евра плата ќе имаат работници, наставниците во 2028 март. Не оваа пролет, другото лето. Меѓутоа тоа што е битно, меѓутоа тоа што е битно, потпишавте 5% на 12,5% зголемена минимална плата. Ние потпишавме 40-45% покачување на платите, а вие 2806 денари. Зборувате за ланскиот снег. Е, сега да те прашам нешто. Зборувате за ланскиот снег. Инаку 5% на вработените во образование минатата година и 7,5% оваа година е вкупно 12%. 12,6% пораст на просечна плата и 12,5% минатата година минимална плата е 24%, толку математика знам. Се договоривте за пола од тоа. Не се договоривте за вкупно 24%. Повеќе од тоа, само вас ви одговара да кажувате. Се разбира, оваа година минималната плата без со прст да мрднеме 8,05%, СОНГ се договори 7,5% се договори. Така е, во право сте. За да се покачат платите, за тоа не ви го знаат ни името на синдикатот, ни вашето име и презиме работници. Е, сега, кога видовте дека е така, ајде сега ќе направиме нешто друго, уште еден популизам. Не кажавте, претседателе, што правите за минимална плата. Да ти објаснам јас, со ова што го направивме ние, со тие договори, тоа 2016, така, 2015, и со ова вие што го потпишавте, што сакавте да направите штета, среќа што некој имаше што не разбра, па не е како до сега, сега е малце поинаку. Стигнавме во јавниот сектор да има најмала плата, сега во септември ќе има најмалата плата ќе биде 27,8 илјади. Тоа е 3 до 4 илјади поголема од минималната плата. Што правевте вие кога се покачуваше минималната плата по 200-300 денари? Зашто не протестиравте со нас? Зашто ние 100 пати не викнавте? Ве оставивме да си ја измерите силата. Тројца без двајца со три копја за знамиња. Ама не смеевте да излезете тогаш. Не, толку успеавте. Не смеевте да излезете тогаш.